Одделението за имотно-правни односи во Струмица работи под полна пара. Од вкупно поднесените 7300 барања за приватизација на државно земјиште, останати за решавање само околу 1300 барања. Директорот на управата Зоран Крстановски смета дека подрачното одделение навремено ги елаборира поднесоците од граѓаните со цел навремено решавање на нивните предмети. Тоа се случаи кои што граѓаните долго време ги мачат, значи предмети кои што се од имотно-правната сфера како област која што е особено сложена, и особено е задоволителен фактот и одзивот што досега го имаме во сите градови, односно во сите општини каде што досега поминавме како заеднички тимови. Во однос на одделението на Управата за имотно-правни работи, морам да напоменам дека тоа е одделение кое што имаше примено вкупно 7300 предмети за приватизација на земјиштето, што е и нашата наосновна надлежност, од кои што во постапка за решавање остануваат околу 1300 предмети. Јас искрено се надевам дека сите тие ќе бидат за скоро време решени. Паралелно со приватизацијата на државното земјиште, жителите од микрорегионот преку ресорното одделение во градот имаат можност навремено да се информираат за законските измени и дополнувања околу државното земјиште и катастарот, но и начинот на поднесување на барањата за нивно навремено решавање.